Скопското обвинителство може би има и највеќе кривични пријави, највеќе предмети кои се работат. Дали има доволно обвинители, но и дали предметите и натаму се чуваат во фиока, како што едно време се обвинуваше во јавност, го прашуваме раководителот на тоа обвинителство, односно Гаврил Бубевски. Добро дојдовте. Добро најдов. Се чуваат. Благодарам на поканата. Се чуваат ли предметите во фиока? Да. Сите предмети во нашето обвинителство се чуваат во фиоки, меѓутоа се вадат по роковите за постапување и се постапува по сите предмети еднакво. Инаку да, се чуваат. Такви ни се условите, ние ги чуваме во затворени простории, ти има плакари, фиоки, предметите мора да се чуваат, тие седат кај секој обвинител, за да има увид во целокупниот доказен материјал. А ви излегуваат ли надворот обвинителството освен кога ги доставувате до суд? Не. Колку сте барем како, како форма, како што е формиран предметот, не. Сепак, некој може би копи, некој... Дали тоа значи дека работите за целосно да се на тие предмети во однос на она што е специфично? И ако имаме нешто од карактер на, на некоја класифицирана информација или било што, тоа веќе има строго специфицирано чување и мислам дека до сега, ако споредите до сега со СЈО, како што се чува предметите и се во Скопско, исто или... Исто. Исто е по однос на чувањето на предметите. Во СЈО имаше посебен начин на чување на прислушкуваните материјали, тоа беше затоа што и таму сензитивноста е многу поголема и е во делот на она што го зборам на класификација веќе, затоа што може да се оддадат некои работи кои што не се за јавност. Кога сме кај СЈО, колкава е разликата помеѓу СЈО и Скопското обвинителство? Бевте и таму и таму? Па огромна е разликата. Скопското обвинителство е големо обвинителство, тоа има и многу обвинители кои што постапуваат по предметите, има голема стручна служба, има голема помошна служба, така да СЈО се базираше на еден посебен начин на работа, затоа што имаше конкретна работа. Требаше да истражи она што се содржи во прислушкуваните материјали и да одговори кој, зошто и како, како го вршил нелегалното прислушкување во Македонија. Значи, структурата која што беше воспоставена во СЈО беше избран еден специјален обвинител, кој беше носител на, на функцијата, и другите помошници обвинители, а сето под тоа беше сите да им помага, да му помагаат на специјалниот јавен обвинител. Основата на специјалното јавно обвинителство и ден денеска е, сметам дека е тоа така, и од денешен аспект е истражителскиот центар, односно истражителскиот тим. И тој ги даде најголемите резултати. Така да, тука е основаат во Скопското обвинителство истражители и стручни недостасуваат и во стручни соработници веќе од прилика, прилика систематизацијата по она што треба, веќе Скопското обвинителство ги задоволува тие, тие стандарди плюс минус, некам, не мислам не е ни момент ни време да се жалиме со тие, никој не нема потреба од тоа, а во моментот ги задоволува тие стандарди, истражителски не. Меѓутоа, во тек се формирање на тој истражен центар во кондиција која што треба да одговори на потребите на градот Скопје за да имаме брза, ефикасна правда. Специјалното јавно обвинителство беше формирано бидејќи се сметеше во тоа време дека обвинителството, односно републичкото, скопското организиран криминал не функционираат на нивото на кое треба да функционира за да дадат резултати по прислушкуваните разговори. Односно предметите кои требаше да се формираат од прислушкуваните разговори како поради индиции за криминал. Дали мислите дека Скопското обвинителство сега ги надмина тие моменти на недоверба кај граѓаните, има поголема доверба кај граѓаните? Па не, јас не, немам вршено некаква анализа каква, каква доверба каков има Скопското јавно обвинителство за доверба на граѓаните. Мојот впечаток е дека треба да има доверба граѓаните во Скопското јавно обвинителство. Мислам дека и со тек на време и ќе дојдеме до таа фаза веќе кога ќе можат граѓаните да кажат дека ние имаме едно обвинителство на градот Скопје кое што може да одговори на нашите потреби. И сметам дека на тој начин ќе биде и целокупната работа во јавното обвинителство во основното Скопско кое што ќе се организира за понатаму. Сакате да останете во Скопското обвинителство? Да. Сакате да бидете републички обвинител? Во овој момент не. Сакам да си останам во основното Скопско обвинителство, затоа што мислам дека тоа обвинителство е основа на обвинителскиот систем воопшто во државата. Тука почнуваат сите кадри од академијата, тука се формира основата на постапувањето, тука се формираат
обвинителите на кој начин понатаму ќе постапуваат. Тука во суштина тука наједноставно да дојдеш до правда. Републичкото обвинителство носи различни работи. Основното обвинителство Скопје е основа на обвинителството. Не би се кандидирале на конкурс? Сега не. Но најприближно со СЈО еве да кажеме дека е организиран криминал обвинителство. Дали може би таму сакате да видите глава? Не, јас ти кажав, мојата работа во моментот е во Скопското обвинителство, несериозно, јас дојдов пред 2-3 месеца, овде работите треба на начин на кој што јас сум ги замислил да ги подредиме. Па ако тоа даде одредени резултати, ако биде препознаено, тогаш да. Значи не е исклучувата можност. Ако е така, ако биде препознаено, ако даде резултати, меѓутоа ако јас не успевам да додадена вредност да дадам на Скопското обвинителство, што јас би барал во републичко обвинителство? Сметате дека го менувате концептот на функционирање на Скопското обвинителство, имате поголеми резултати од сите претходници ваши? Не, едноставно јас сметам дека моите идеи во однос на работата на обвинителство можам да ги преточам доле, а тие можат да бидат корисни за целата. Мислите ли дека после овој ваш одговор ќе сопре она, да кажеме, меѓу новинарите сватена специјална борба против вас со кривични пријави? Не, мислам дека има таква борба. А зошто ви поднесоа кривична пријава? Тоа треба да прашате на друго место. Имате ли информации? Тој што ја поднел пријавата. Но имате ли информации кои може би ја пишува кривична пријава, бидејќи во јавноста се шпекулираше дека шефица на едно обвинителство го направила тоа? Немам никакви информации, не верувам во таква работа. Каков е вашиот однос со Вилма Русковска? Одличен и професионален и за одредени работи ние имаме односи во однос на и кога во работни групи па имаме на некој начин и надвор од професијата некако се среќавате приватно. Да. Приватно не, во однос на кога имаме работни групи тука надворот работа, семинари и слично. Да. Дали разговаравте за кривичната пријава поднесена против вас некогаш со низ? Не. Сметате дека имате направено некаде грешка за што ви поднесоа кривична пријава? Јас сметам дека немам никаква грешка направено. Јас мојата работа што би била како ја помошник на обвинител, тогаш на специјалниот јавен обвинител и како обвинител кој што застапува предметот во суд, мислам дека сум си ја исполнил својата задача, односно она што сметам, што сме сметале дека е принос од казниво дело од конкретното кривично дело од конкретната јавна набавка, државата да стави рака на него. И недвижниот имот, значи, во јавните книги е запишан на име на државата. Подвижниот имот е во постапка, тоа ги гледаме веќе и излегува и во емисии, и добро што излегуваат овие работи, затоа што ќе се видат слабостите на институциите, каде се може би поголеми се слабостите и на законските рамки за ова постапување, веројатно затоа што се уште овие се нови постапки и е прв принцип на бруто конфискација на имот на корис од кривично дело. Меѓутоа, тоа постои секаде во светот и проблемите со конфискација секаде постојат. Ние треба да бидеме сега паметни, да видиме кај ни се слабостите, да ги направиме законските решени. Ако има некаде намерно прекршување на одредени работи и не заштита на имотот на државата, тогаш треба да се... Кој е задолжен да го заштити имото на државата? Значи, повеќе институции, во фазата на обвинение, во фазата на обвинување, до донесување на правостепена пресуда, обвинителот треба да се грижи за имотот на државата врз основа на доказите кои што се за кривичното дело. И да, ако од тоа произлегува одреден имот кој што е принос од кривичното дело, за тој имот мора да се направи некаква мерка која што ќе го заштити. Мерката за овој имот за кој што збориме за Трансмет е до првостепената постапка, затоа што законот за кривична постапка кој што сега е во важност е предвидува само до тогаш да има таква мерка. И има една луфта период од првостепена до донесување на второстепена постапка кога тој имот не е оптеретен. Дали во тој момент настанало? Тука има настанати доста правни Оверзации? Правни, не можам да кажам оверзации затоа што е имотот слободен во тој период. А е донесена првостепена пресуда за конфискација. Значи можам да заклучам дека сејат кочен е попаметен од системот на државата. Значи тој имот не е на сејат кочен. Трансмет. Ама не е на сејат кочен сега тој имот. Тој не е попаметен од државата. Никој не е испаднал попаметен на тој начин.
Со криминал никој не испаѓа по паметен. Тој има ставиле одредени стварни права врз туѓи ствари, а доверители на Трансмет, не Трансмет. Не имотот на Трансмет, Трансмет имотот е завршен. Криво ли е што се случува ова моментално со Трансмет, бидејќи вие дадовте премногу труд во тој пред? Нормално дека ми е криво. Како може да не ми е криво кога сметав дека со ова ќе се направи некој позитивен преседан и за натамошните постапки. И пак мислам дека ќе се направи, затоа што сега се вклучија сите институции и од сега натаму, ако имало некаде грешка, таа ќе се исправи. А сметам и дека и овој дел има можност и правно, и фактички да биде целосно исправен, затоа што имаме правосилна пресуда за конфискација. Сите други правни дела кои што се настанати после тоа, пред тоа некој период по законот, како што е предвидено, можат да се поништат. Тие се ништовни правни дела. И во постапки пред суд, ке со соодветна тужба и тужбено барање од страна на носителот на права, односно од страна на оној што го штити државниот имот, би можеле тие постапки да завршат правосилно во корист на државата, односно државата целосно неоптеретен имот. Дали стафа тогаш имал некоја тенденција кон вас со таа кривична пријава? Не. Се познавате ли со него? Сум го видел, да, неколку пати во животот и ние по функција сум го видел на одредени настани. Сметате дека добро се врши функцијата? Не знам. Тој дел немам коментар. Да се навратиме на предмет кој ги води. Немам увид во неговата работа. Би ја испитувале, може би? Сега, после ова што не би било коректно јас да испитувам неговата работа, ако тој на мене ми поднесе кривична пријава. Тоа би требало да биде некој обвинител кој што, иако јас не се сомневам во мојата непристрасност, меѓутоа, објективно треба да биде обвинител кој... Обрнувате многу внимание на тоа кога покренувате предмети? Да, тоа е основа. Значи, мал сомнеш во непристрастността, мораш да се даде на обвинител кој што ќе си ја работи и нема да биде оптеретен со ништо, ни субјективно, ни ту објективно. Да се навратиме на предметите од Скопското обвинителство, тука е последниот делчевски ниви. Се велеше дека парите од тие ниви завршиле во Белиот дворец. Тоа беше обвинување кое дојде од преслужбата на СДСМ. Тоа беше негирано од ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски најави дека ќе поднесе кривична пријава против СДСМ поради тие искажување. Дали во случајот постојат индиции да тие пари од делчевски ниви завршиле токму во ВМРО ДПМН? Тие пари од делчевски ниви завршиле кај продавачите. Натаму кај завршиле, се уште се истражува. Меѓутоа, завршиле кај продавачите. И голем дел од паричните средства, да не речам претежен дел, се уште стојат и на сметки и имаме трага што е купено со нив. Во однос на тоа, дневно политичките, не можам да коментирам тоа, тоа сметам дека си од дневен карактер. Надпревар помеѓу политичките партии, кој е повош, некој е подобар. Така да тој дел не би го коментирал. Тоа е она што истрагата сега ќе видиме што се е купено. Меѓутоа, претежен дел или се орочени, или се останати на сметките, значи претежен дел од тие пари се на сметките на физичките лица кои што ги продале на Еван Електрон. Имаше таму и договори за дар, колку што да знаеме во јавност. Ако се договор во дар, тогаш значи дека нивите се платени и во кеш. Можам да заклучам. Да, тоа истрагата го тврди сега за сега, ама ќе видиме како ќе произлезе од доказниот материјал. Значи, тие во кеш, тоа значи, или може би се уплаќани директно на сметка. Значи, договор за дар е формата на договорот. Во суштина, ако му дадеш на некој, ако му дадеш на некого за дар цена на тоа, тоа е суштина на договор за купо-продажба. Меѓутоа, со договорот за дар се избегнати формално-правни одредени работи кои должен да го направи продавачот, доколку ја продава нивата, да ја објави, па прво да ја понуди на првенство на купување има соседот, так. И со тоа е избегнато со договор за дар, иако сомневањата се и доказниот материјал,
е дека на тие луѓе што го подпишале договорот за дар, односно како дародаватели, им е дадено пари во кеш, кое што е реалната сума за земиштето. И каде завршиле потоа тие пари во кеш? Кај нив. Значи останале кај нив. На дародавателот. Добре. Тоа е тоа. Колку време очекувате до суд да стигне овој предмет? Не можам сега да кажам. Според тоа што го знаете од доказен материјал, што имате, што треба да обезбедите? Значи, јас не го водам предметот. Прво, доказниот материјал целиот не сум го видел. Во нашето, во обвинителството и структурата на јавното обвинителство е секој обвинител си го води сам предметот и шефот не му се меша во таа работа и не може да му се меша во таа работа. Си има обвинител кој што си задолжен за предметот Суглед и си го води предметот. Так. По она што го знам од контакт со обвинителот е дека се работи за прилично обемен доказен материјал. Формата, обезбедувањето на формата на доказниот материјал е веќе завршена во делот на материјалните докази. Треба да се обезбедат во форма, значи предовинителски записник, вербалните докази, одредено вештачење за тоа и мислам дека брзо тоа би се процесуирало. Ке биде ли предсудската ферија? Предсудска ферија 15 јули, судска ферија. Не ме факите збор, веројатно да. Убиството на тот, докаде? Се испитали сите факти, се видовте со семејството? Вака. Завршна фаза на истрагата. Уште некои појаснувања треба и во однос на фактите од страна на судска медицина. На што конкретно може се открие? Во однос на... од аспект на свесноста на трагично починатиот по ударите, тоа е отприлика она суштината што треба да се одговори, која што е битна и за правната квалификација на кривичното дело. Да, се видов со таткото на починатиот. Се работи за многу разумен човек, разговаравме, имаше увид во доказниот материјал, даде свој исказ во делот на оштетно правното побарување и тој ќе си учествува во постапката понатаму, меѓутоа, имајќи предвид за каква загуба се работи, стварно можам да кажам дека човекот е не прави никакви притисоци, никакви влијанија врз предметот, ниту се работи за предмет кој што има меѓународен карактер, ниту такви работи користи. Едноставно е свесен и човекот си очекува правдата за неговото дете. Тоа е. Тоа значи одговорност за тие кои го претепаа? Да. Одговорност за тоа што го направиле. Кога ќе добиеме точната правна квалификација што ќе биде, сега за сега си обстојува ова, која е моменталната правна квалификација? Моменталната е убиство. А може да биде? Во основен дел. Во основен облик. Значи, а може да биде? Може да биде квалифицирано убиство. Тоа е потежок вид, во зависност од вештачењето. Меѓутоа, може да дојде и насилно однесување со смртна последица. Меѓутоа, во однос на она што е... што ќе биде како казна, како правда, како овие работи се отприлика исти. Така да само треба да произлезе точната правна квалификација за она што е умисленото действување на сторителите. Изрази ли некој од сторителите кајање? Сите се кајат. Тоа е нормално. Затоа што едноставно се случуваат такви работи, иако преземале действија кое што се од кривично правен аспект. Кривично дело. Можеме ли конечно да кажеме која е причината за убиството? Или не. За претепувањето? Сега за сега не. А откриена? Пред истрагата е тајна, а истрагата не е јавна, знаете каква е таа. Дали можам да заклучам дека е точно дека место за во такси е можната причина? Бидејќи тоа го објави Аеданон во сериалната. Има одредени индиции во таа насока. Кога ќе дојде овој предмет пред суд, бидејќи обвинение сигурно ќе има предпоставка. Кога ќе дојде овој предмет за убиството на тот пред суд?
Очекувам крајот на, на јуни веќе тоа, пошто сега, бидејќи сега ќе стигне ова од судска медицина, известување до, до одбраната, односно до обвинетите, дека е завршена истрагата, 15 дена има предлог за, за докази од нивна страна и после тоа очекувам да, да биде веќе. Ке барате да, да останат осумничените моментално во притвор? Да. Затоа што постојат, постојат причините за притвор. Не, не да бараме од хир некој, туку си постојат причините за притвор и тие се проценети од судот на два пати дека си, дека си постојат. Така да, тоа е тоа. Има и предмети кај вас кои се однесуваат на Фудбалската федерација на Македонија, кривична пријава која е поднесена. Дали се запознае најпрво со неја? Та кривична пријава е препратена од една има, не ме фаќајте за збор, може да има и други. Од организиран криминал, организиран криминал е препратена. Од обвинителот кој што ја добил пријавата е поднесено одредено барање до, до Министерството за внатрешни работи и повторно ќе кажам, во тој дел тоа е се уште пред истрага, се работи за... Колку време пред истрага? Затоа што на почетокот кажавте ги чувате предметите во фиока, но ги вадите. Колку време е пред истрага? Пред истрага е, значи, препратено е, ми се чини, во јуни месец лани, значи, една година дена трае пред истрагата за овој предмет. Знаете дека поднесувачите на кривичната пријава имаат притисоци да ја повлечат? Ама тоа нема никаков ефект. Шо ако ја повлечат? Кривичната пријава, јавниот обвинител постапува екс официја. Значи, тој може и без пријава да постапува. Нема, нема некаков ефект. Тоа што ќе ја повлечат пријавата. Тие може да, тие треба да ги пријават притисоците ако ги има во таа насок. Меѓутоа дека некаков ефект во однос на постапувањето на значи, обвинителството, значи се обидува да ги натера. Тоа нема ефект, тоа не е, значи имаме кривични дела кои што се гонат по предлог на оштетените. Тие кога ќе го повлечат предлогот, тоа има ефект. Ова не е кривична пријава за кривично дело кое што се гони по предлог. Ова е кривична пријава која што се гони екс официја, односно, официјално. Може да ни кажете кој обвинител ја води пред истрагата? Не, сега. Има еден Луна парк кој се наоѓа во среде центар Карши Борис Трајковски спортскиот центар. Да, го видов вчера. Како ви се допадна? Не мислам дека му е место за таму. Почнавте тоа... ли некоја пред истрага да видите кој го поставил, зашто го поставил таму? Не, не е, не е почната одреден никаква постапка во, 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 во таа насока. Значи, на крајот на криштата, основното јавно обвинителство Скопје не може да ги исправи сите работи во, во, во Скопје. Значи, но безбедността на граѓаните не по... на прво. Точно, точно. Не бегам од тоа. Воопшто, меѓутоа, има прва и основна брана за сето тоа е инспекторските служби. Тие треба да излезат на терен, да видат, да кажат, да ни посочат одредени работи. Како ќе коментирате тоа ако значи, ние се обратите да... до сите инспекторски служби и сите се прогласија за ненадлежни? Се уште вие ако кажете дека не можете да постапите... Ако они се ненадлежни, ние сме надлежни. Веќе. Тоа не, тоа не значи е дека можеме значи, да очекуваме може, уште... Ние за се сме надлежни, ние не можеме да бидеме ненадлежни. Меѓутоа, на нас мора некој да ни даде одредено пиплив материјал. Град Скопје вели дека немаат издадено никакво одобрение за поставување, ниту имаат надлежност да издаваат за приватно земјиште за поставување на, на, на тој Луна парк. Општина Карпош исто така велат, па тоа е приватно земјиште, тој може да прави што сака. Не, не може сигурно да прави затоа што ја вознемирува, затоа што на некој начин ја вознемирува собственоста на другите со собствени, на другите собственици на соседните земјишта или на воопшто може би можеш да е вознемируваш што би се испитувало на... тука во, во овој случај би се испитувале може би безбедноста на, на тие поставени реквизити таму секако тие мора да постојат одредени услови под кои се поставуваат мора да постои одредена значи тоа веројатно дали е град Скопје дали е дали е општина никој не општина сите кажа дека Карпош значи по однос на озвучување во однос на сите тие работи во однос на, на статика, безбедност, сето тоа то, то, инспекторатите мора да го проверат. Меѓутоа, јавното, основното јавно обвинителство во Скопје е сигурно надлежно за се што е кривично правно действие. Ако од тоа произлегува, значи кривично правно действие, тогаш е надлежно, нема немам дилема. Може дека да се очекува дека ќе може да се отвори пред истрага. Пред истрага не се отвара.
никогаш не се отвара предмет пред истрага. Тоа се, то, предмет се постапува. Пред истрага е некое действие кое што собираш действие повеќе, собираш материални, вербални докази. Ке собирате ли? Да. Значи, тоа, ако беше има таква, таква ситуација која што збориме, а видовме дека има, ке се постапи, ке се провери што е работата, на кој начин тоа функционира. И ако има кривично правни действия, повторно ќе кажа, може овде да нема кривично правни действия. Може да е само вознемирување некакво. И сето тоа, инспекторските служби ке мора да го и на крај да се отстрани. Ако не постапат, дали може би ќе покренете истрага, предистрага, предмет, но, како сакате наречете, не, дали ќе постапите против инспекторите кои не постапили? Значи, за неизвршување на службената должност, е едно од действијата на извршување на кривичното дело злоупотреба на службена положба и угостување. Умислено неизвршување на службената должност е действие со кое што се врши кривично дело злоупотреба на службена положба и угостување. Ово може да биде и порака. Како има порака во тоа, да. Што се случува со убиствата во Скопје? Колку се нерешени? Воопшто, убиствата кој што, мислам, аудирате на нешто што се случи и во последно... Аудираме во Топанско поле, во Чаир, Чајджилница, Бензиска... Значи, тие се убиства за кој што се водат против непознат сторител. Значи, се уште не се работи за кривично-правни действија, во кое што е извршено кривично дело, и тоа се гледа дека е многу... многу стручно по она што можеше да се види дека не е ова туку така направено, односно има одредено, има се гледа дека се планирани овие дејствија и имајки предвид дека се планирани се и како да се скријат трагите и на кривичното дело и на сторител. Трагите на кривичното дело не можеш да ги скриеш многу во однос на жртвите и тоа дека е настаната таа последица. Меѓутоа, во однос на оружието, во однос на доказниот материјал кој пропратно се собира за да го утврдиш сторителот, е направено доста професионално. Меѓутоа, верувам дека органот на откривање, повторно ќе кажам, тоа е Министерството за внатрешни работи, работи на сите овие случаи, значи, со своите криминалистички познавања, техники и сето тоа, ке утврди сторител на овие кривични дела, пошто јавното обвинителство, основното јавно обвинителство, ке си го процесуира. Не префрлате топката во МВР? Не. Значи, мора да имаме, да ги знаеме кој орган за што е. Значи, орган на откривање на кривични дела и сторител е Министерството за внатрешни работи. Значи не работи за Царинската управа за нивните кривични дела и финансова полиција за нивните. Тие се дел од правосудната полиција. Тоа значи дека тие не работат доволно добро? Не, мислам дека доволно добро работат во тој дел, не ги откриле, за жал, се уште овие работи, меѓутоа ова се случува не само овде. Се случува во секаде во светот. Значи тие се кривични дела кои што тешко се обезбедуваат сторителите, имајќи предвид дека во сите се со фантомки носат. Тој што професионално го врши тоа, има однапред смислен план како и доказниот материјал да го направи невидлив за органите на откривање. Меѓутоа, па органите сега, на откривање... Сега можам да донесам и заклучок, дека... Органите на откривање треба да најдат начин и сето тоа да ги откријат овие. Тоа значи дека тие кои ги извршили убиството, односно убиците, се подобри од МВР. Ако толку време не ги откриле, значи дека се одлични во тоа што прават. Во овој момент водат, меѓутоа има второ полувреме. Па каква е безбедноста во Скопје? Има второ полувреме. Па ја мислам дека безбедноста во Скопје барем и по статистички. Да, не ти се намираше некој. Ако ти се намираше, тешко дека ќе го откриле. Тоа не во Скопје, тоа и во Токио, като се намираше некој, исто е. Ама и тука е така. Нема спас некој ако ти се намираше во животот. Може да го ограничиме. Делот на... Тоа ве плаши вас, ако дали некој ќе ви се намира, че вршите една многу сериозна функција. Посебно кога е во прашање безбедноста, кога е во прашање санкционирање. Значи, страф ли е, ли е да не ви се намира че? Ако ја гледаш професијата, треба да се плашиш. Меѓутоа, ако се плашиш, порно не ја работи таа работа за тоа што... Немате страф од ништо? Не.
Беше вашето возило запалено пред некое време. Што се случи на крајот со тоа? Излезе случаен пожар? Па се уште исто како за убиствата. Да, тоа е исто кај мене го работи предметен убител. Исто како за убиствата не може да се утврдат сторителите. Не беше моето. Мислам, се гледа таму од доказниот материјал. Имаше од видеокамерите. Се работи за запалување на друго возило. Моето е колатерална штета. Колатерална штета тука. Тука беше паркирано. Да сме живи и здрави. Тоа е. Не се знае причината. Имаше двајца, на камерите се гледаат двајца сторители, меѓутоа не можат да се утврдат идентитетот на нив. Тука се беса транси дурмотурство, два случаи кои се исто така во Скопското обвинителство, дурмотурство се суди, но предлого се суди некако. Или нашиот впечаток како новинари е погреш? Не. Што ми имате впечаток некаков, сигурно не е погрешен, меѓутоа веројатно постојат може би и субјективни, веројатно и објективни факти и објективни критериуми зошто е тоа така. Од страна на обвинителството, колку што го видов, го разгледав тоа да видам, многу ревностно, многу брзо и може би во некаков оптимален рок е завршена истрагата за тој предмет. Даден е на суд. Овде се нормално тоа е контрадикторна постапка. Таа е основана се. Овде се појавуваат барања од бранители, се појавуваат намерно се долговлекуваат судењето. Верувам дека во многу случаи да. Во дурмотурство намерно... конкретно? Не знам дали е намерно, меѓутоа мислам дека има некој процесен акт од страна на судијата со кое што е наредено некое супер вештачење, така да зошто е тоа наредено, како е наредено, тоа си е така. Работа сепак на тие се основ, тие што ја носат одлуката конечни и они одговараат за одлуката. Кривична пријава против Бурим Рустеми има во вашето обвинителство, се постапува по неа, особено ако имаме предвид дека Бурим Рустеми е ваш екс колега од СЈО. Бурим Рустеми, мислам дека уште завршена е со таа кривична пријава, уште јас пред да дојдам во обвинителството, мислам дека наводите во пријавата и доказниот материјал воопшто немале никаква вредност за да има постапка против. Како толку брзо се отфрлила? Се заинтересиравте? Тоа сигурно не е брзо. Значи, сите докази се прибрани од страна на обвинителот во однос на тоа што е пријавен. Сега, таму, мислам, свесни сте што била целта на пријавата и што е пријавено. Дека таквите действија воопшто не се отсликуваат во неправото на некој кривично дело. Едноставно, обвинителот си ја работа, својата работа, за да ја докаже кривичната одговорност. Значи, вие обвинителите добивате и кривични пријави кога се работите својата работа? Па, вообичаено, да. Интересно. Но зошто вие не викам дека некој обвинител не тргамо од тоа дека не може да одговара. Да, има... Па има и одговара, кати се ја не во затвор. Има обвинители кои што и треба и доколку има кривично правни действија надвор од она што го штити во однос на имунитет законот, значи, која ќе се утврдат умислени кривично правни действија, значи, тогаш да си одговара. И тоа не имаме ние случаи и до сега во државата, кај што одговара. Сеќавам се со серија прашања каде што имаме кривични или се отфрлени или немаме постапка. Па, ајде да завршиме со нив да го закружиме цел ципус. Ке се минува КАЗЕ, односно кривичниот законник ваш став околу тоа, дадовте ли мислење, вклучени ли сте може би во некоја работна група? Се менува и целото скоро кривично законодавство се менува. Значи, основот на кривичната постапка си останува ист, начинот на кој што е принципите на кривичната постапка, на кој што се важат со донесувањето на законот. Последниот закон за кривична постапка и тој ќе остане ист, меѓутоа ќе се исправат одредени одредби кои што и до сега во праксата представуваат проблем. Меѓу другото ќе се исправи процесните институти во однос на конфискацијата, кај што до сега имаме проблеми. И ќе нема место да ви поднесуваат нови кривични. Ке има место секогаш за кривични, сега дали ќе бидат тие реални, нереални, тоа ќе видиме, времето ќе покаже. Меѓутоа, затоа што ние едноставно, ако на некој ги штитиш
правата, на друг му ги загрозуваш. И тука си подложен и на кривични пријави, и на различни други ситуации. Во добра ли насока се движи именувањето на КАС? И мислите каза, дека воопшто може ова да се усвои? Значи, каза... ова ќе биде пак... ќе има преписки, препукување помеѓу партии, на една партија ќе ја одговара, знаеме, нели, закон за СЈС, но се што знаеме како тече што тој процес. А во однос на, на постапката, не мислам дека ќе има некакви проблеми, тоа се процесни правила на постапување, се со светски стандарди, со подобрени процесни можности за странките, учествува адвокатска комора, учествува јавно обвинителство, учествува судот и не гледам причина дека нешто во тој дел. Во однос на казе, таму кај што се менува доста концептот на казе, не знам ни дали имаме доволно време, затоа може би треба и друга емисија, меѓутоа и од материјално правен аспект се подобруваат одредбите кои што значат одземање на имотната корист, односно идната конфискација на од кривичните дела, тука се подобруваат одредбите, како во глобала се додаваат некои кривични дела, се крева на, она на новинарите, нивната работа. Бидејќи немаме многу време, само ќе ве прашам, имате ли во Скопското обвинителство обвинители кои не треба да бидат во Скопското обвинителство? Има сигурно што треба да бидат во Вишото обвинителство, во обвинителството за организиран криминал и во Републичко обвинителство. Може би дома некој? Веројатно и такви. Ги лоциравте? Значи, таа контрола ја прави по високото обвинителство. Но задолжен сте да биде ефикасно обвинителството? Да, јас сум задолжен и во соработка со НИФ, имаме одлична соработка во тој дел, во соработка со НИФ, јас моите увидувања, односно гледања што се случува со НИФ споделувајќи, значи, мислам дека тој дел ќе биде надминат кога и да. Кога? Во овој момент мислам дека Скопското обвинителство, обвинителите, значи во најголем дел одговараат на обврските. Најголем дел, не значи сите. Значи сепак за се постои процедура. Како што ви кажав, може ли наскоро да очекуваме постапки против обвинители од Скопското? Тоа од мене не зависи. Под вашето окажување. Тоа значи зависи од контролата на Вишото обвинителство, кога ќе видат дека тоа, јас можам да укажам на одредени непостапувања и сите тие работи, можам да му укажам на колегата кој што работи во моето обвинителство дека треба да се подобрат и мислам дека во таа насока и многу работи ги имаме исправено и начинот на нашата комуникација веќе дава соодветни резултати, така да нема помене. Значи носите добри меѓучовечки односи? По мене да. А мислам, дали носите дека правда? Дали правда? Пак е тоа, имајќи предвид оние што се релевантни нели испитувања колку веруваат во нас, очигледно не. Меѓутоа, јас сметам прво дека не носиме неправда, а тоа е основно по мене. Основното јавно обвинителство нема да носи неправда. А со тек на време и мислам дека и перцепцијата на граѓаните ќе дојде на тоа ниво дека имаат едно праведно обвинителство кое што може да се подпреме на нив, ние како граѓани на Скопје, да сме сигурни во она што го работиме, дека некој нема да ги краде нашите пари, или ако ги украде, дека ќе одговара соодветно на тоа, или дека нема некој да ми ја загрозува безбедноста, ја да се чувствувам сигурно ни Скопје. Верувам дека граѓаните на Скопје се исклучителни, оние случаите со неколку убиства што се десија, што верувам дека не ги засега граѓаните кои што живеат мирен и нормален живот, тој дел не ги засега ни затоа што овие убиства имаат други индикации. Верувам дека живеат спокоен и нормален живот и тој дел треба да се подобри, односно дека она што го плаќаат како даноци има некој што им одговара за тој дел и треба да им го испорача тоа. Јас верувам во тоа дека и за тоа сум тука. Па да ве направиме републички обвинител ако не. Јас да си одговорам на оваа функција па. Што може да ви го промени мислењето? Како? Што може да ви го промени мислењето? Во моментот ништо. Ви благодарам на гостувањето.